Самиот факт дека стануваш дел од еден таков врвен театар, чувството е прекрасно, навистина. Без разлика дали си прв во тоа или не. Јас сум Стефанија Гаштарска, имам 18 години, балерина сум, учам во Московската балетска Болшој академија. Себе си можам да се опишам како амбициозна, позитивна и со големи соништа. Со балет се занимавам од 9-годишна возраст, 5 години во Македонија и 4 години во Русија, една година во Перм и три во Москва. Се започна затоа што мајка ми е балерина и кога бев малечка ме носеше на многу проби и представи во театарот и сета таа атмосфера ме магепса и се заљубив во балетот. Па можеби ова ќе звучи смешно, ама прво би кажала дека салите во Москва не се во подрум и имаат прозори, а со тоа и природна светлина и воздух, што е многу битно за нас балерините. Така да од самиот старт се гледа дека во Московската академија има многу подобри услови за работа и за учење. По завршување на таа академија излегуваш навистина богат со знаења и технички поткован за периодот што следи. На младите им препорачувам да веруваат во себе, да сонуваат и да имаат високи цели, но да имаат во предвид дека без макотребна работа тоа нема да се оствари. А на институциите им препорачувам повеќе да ги поддржуваат младите таленти, затоа што спортистите и уметниците мислам дека се најголемите амбасадори на државата во светот.